Ова е голем историски ден за сите граѓани. Денес најголемиот безбедносен сојуз на светот НАТО ни кажа добре дојде. Обезбедивме трајна стабилност за нашата земја, сигурност, безбедност и мир. Прогресот и развојот сега се незапирливи. Нека ни е честито, да бидеме горди, напиша премиерот Зоран Заев по потпишувањето на протоколот за членство на земјава во НАТО од страна на 29 земји членки. Членството во Алијансата, освен што ќе донесе за гарантирана безбедност, сигурност и иднина на нашата земја, позитивно ќе влија и на македонската економија, смета поранишниот премиер Владо Бучковски. Очекува македонското знаме до крајот на годината да се вее пред седиштето на НАТО во Брисел. Никој не веруваше дека спор кој беше замрзнат повеќе од 27 години може за 16-18 месеци да биде доведен до завршница. Мала држава како Македонија има голема привилегија што ќе биде дел од Северноатлантската алијанса. Овој сојуз не ја гарантира само нашата безбедност. Членството во НАТО ќе покаже времето, анализите може да се направат сериозни, каде беше Бугарија, каде беше Романија, каде беше Албанија во делот на странските инвестиции, што значи за потенцијалниот инвеститор ако си заинтересиран да инвестираш во членка на НАТО алијанса. Но огромните бенефити кои ќе ги има земјава од членството во најмокниот воен сојуз во светот, укажува и поранешниот македонски амбасадор во НАТО Нано Ружин. Со денешното подпишување на протоколот за членство во алијансата, земјава веќе добива можност да биде дел од следните состаноци на НАТО и да дебатира на истите, а со полноправното членство ќе добие и право на глас, појаснува Ружин. Ако не алијансата, ние ќе имаме многу понебезбеден, понесигурен свет, со оглед на разните опасности, од еколошки до војни, од асиметрични, например, ставиш бомба, експлодираш и така натаму, мислам на терористите, до разните интернет напади, сајбер атак, како што ги викаат. Така што мислам дека се обезбедуваме и стануваме значаен дел од мозаикот, безбедностниот мозаик, на Западен Балкан. И поранешниот премиер во бегство Никола Груевски на неговиот профил на Фейсбук го честиташе денешното подпишување на протоколот за НАТО, но со низа критики на се што досега е направено за да се дојде до тој чекор. Тој меѓу другото повикува на промена, на како што наведува понижувачкиот и штетен договор пред влезот на земјата во НАТО и Европската унија.